Земјоделците не се задоволни од понудената откупна цена за јачменот од 9,5 денари по килограм, каде освен оваа сума откупувачите им нудат и вклучен превоз како и платен данок од 5%. Но земјоделците велат дека јачменот според нив не треба да биде помалку од 13 денари. Како помош во овој момент, државата им понудила дека ќе им го плати складирањето на земјоделците на јачменот, кои што сакаат да чекаат до подобра цена. Се надеваат дека тоа ќе им помогне се до моментот кога ќе добијат фер и реална цена од страна на откупувачите. Министерството за земјоделие се зема за обврска сите оние производители на јачмен кои што има вишак на јачмен да не го предаваат јачмено, него да го складираат во капацитетите за ускладиштување во кој што Министерството сите трошоци по основ на ускладиштување ќе ги превземе и ќе ги исплати. Исто така и од прошлата година не се исплатени тие трошоци за ускладиштување. Министерството се зеде за обврска уште веднаш да ги исплати тие заостанати финансиски средства. Во тек биле и преговори со Министерството за земјоделство за добивање на плюс субвенции по килограм јачмен. Но за која цена за сега станува збор не сакаат да откриваат, затоа што преговорите биле во тек. А за кратко време требало да започнат и преговорите за цената на пченицата. И тука ќе се барало помош од државата во доплата по килограм од понудената до цената прифатлива за земјоделците. Сигурно за пченицата дека разликата ќе ја бараме од владата на Република Македонија. Нашиот Министерство за земјоделие, поточно министерот е наш представник, заедно со министерот и ние како производители ќе одиме во влада да разговараме и да дојдеме до заедничко решение за да не бидеме ние како производители оштетени секоја година. На Македонија годишно и требаат околу 360.000 тони на пченица за да ги задоволи своите потреби, а како држава произведуваме само околу 230.000 тони. Овие 130.000 тони кои што недостасуваат, Македонија за жал никако да ги постигне.